Координацијата на безбедносно разузнавачките служби и информациите кои се споделуваат во овој момент говорат дека нема закана, без разлика дали е тоа индивидуално кон припадниците на една заедница или кон некакви објекти. Меѓутоа тоа не значи дека институциите оставаат само на таа информација, ќе ги следиме случувањата доколку е потребно, доколку се укаже некаков вид на безбедносна закана, се разбира не само евреите, туку секој еден граѓанин во нашата држава ќе биде соодветно заштитен.